Во МРО-ДПМНЕ денес поднесе кривична пријава против лицето Оливер Спасовски, кој како поранешен министер за внатрешни работи е лично и директно одговорен за хаосот со личните документи, рекоа од ВМРО-ДПМНЕ. Оливер Спасовски, како што кажа во својство на министер за внатрешни работи, во период од околу 2,5 години, издавал лични документи кои што знаел и бил свесен дека нивната важност нема да биде во рокот колку што е ставен во документите, туку истите ќе престанат да важат на 12.2.2024 година. Од ВМРО-ДПМНЕ денес дополнија и дека власта во заминување подготвува тендери од над 9 милиарди денари во РЕК Битола. Истакнаа од партијата. Власта во заминување на СДС и ДУИ непосредно пред избори подготвува два тендери во РЕК Битола од 9 милиарди денари. Имаме сериозни сомнежи дека еден од двата тендери веќе е договорен од врвот на власта, а како фирма која треба да го добие е компанија која се поврзува со конзулна држава која е под санкции на Европска Унија. 7 години РЕК Битола е непресушен рудник за богатење на олигарсите на СДС и ДУИ.